Добро вечер, почитувани гледачи. Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Прашалник на ТВМ Телевизија. И овој пат избравме актуелна тема – проблемите и предизвиците во образованието. На оваа тема ќе дискутираме со моите и ваши вечерашни гости. А тоа е Перчо Божиновски, професор по македонски јазик и литература во Средното гостителско училиште Ванчо Питошевски. И професорот Ристо Николевски, професор по историја во гимназијата, во Охридската гимназија Свети Климент Охридски. Добро вечер на двајцата. Ви благодарам што ја прифативте нашата покана да бидете дел од дебатната емисија Прашалник на ТВМ Телевизија. Јас нашиот разговор ќе го започнем со оно што е најактуелно, инцидентот во четвртокот кој што се случи во Емуц. Свети Наум Охридски, пукањето со пиштол, плашливец и две повредени деца. Да го искоментираме малку во инцидент, зошто учениците денес и колку се случуваат вакви инциденти во средните, па и основните училишта. Ова е еден актуелен голем проблем. Божиновски, прво вие. Благодарам за поканата. Точно, спремајки се нели за емисијата, ето се случи тој немил настан во Средното стручно училиште Свети Раум Охридски во Охрид. Настан кој што ниту една образовна институција не би сакала да се случи и на никому не би му ја посакал. Меѓутоа, сплетот на околности кои што се случуваат во самиот образовен систем, во самото образовно обштество, е причина која што ето се случуваат тие настани. Не дека и предходно не ги имало тие настани, не дека предходно го немало тоа ето ученичко насилство, нетрпение дали меѓу учениците. Меѓутоа, тоа се е причина на проблемите кои што произлегуваат од самото општество, проблемите во семејството. Да. Проблемите дали се поврзани на етничка база, дали се на верска база, национална, предрасудите, на кои што ние професорите треба тука да работиме. Сметам дека проблемот не е импулсивен одеднаш, туку претходно нели предходило нешто на тоа проблем. Тука требало раководителот на паралелка, стручната служба да ги следат децата, не дека тие не ги следели или не дека ние не ги следиме. Меѓутоа, тоа е момент, пак ќе речам, кој што се случува и може да се случи. Не треба да се случи. Се извинувам. Тука сме ние, но ќе имаме за жал. Мене ме чуди фактот што предходно имаше еден проект безбедни училишта, безбедна средина, хармонична средина. Така. Тој проект, втора учебна година, јас не гледам дека се спроведува. И е добро, беше добро да продолжи тоа што значи. Дека се избираше ученик кој што е лидер во училиштето и посредуваше со такви ученици кои што ги кажуваа проблемите. Така. Имаше поддршка од СВР, имаше поддршка од Бирото за образование, од Министерството за образование и наука, Центарот за стручно образование, значи неколку институции кои што го работеа тој проект безбедни училишта, безбедна средина. Нема. Не се реализира. Таков ученик нема, не сум сретнал, а и такви активности нема, затоа што треба да се заврши, треба да се реализира еден настан на крајот на годината, кој што ќе рефлектира со токму тие спортски надпревари, настани кои што ќе биде прикажано како учениците што прават кога ќе излезат, што прават на спортските терени во однос на навивачките групи. Така. И ефектот да се намали за да не се случуваат такви проблеми. Николевски, ваш коментар за оној немил инцидент кој што се случи во четвртокот. Што мислите вие, колку е присутно насилството денес кај младите? Добро вечер и од мене. Би го искоментирал јас случајот, колку што сум запознат од медиумите и со колегите кои работат во средното стручно електротехнички центар. Се случил настанот по долго време. Се забележително е дека ученикот повеќе пати прикажувал дека врз него се употребува насилство или одредено малтретирање психичко врз него. Колку се реагирало, тука педагошките служби, класниот раководител треба да реагира за да не се случи. Безбедносни училишта
е проект и ќе започне да се реализира, најверојатно од март месец оваа година, а сигурно од септември наредната година или наредната учебна година ќе се реализира. Тоа со чуварска служба и нормално со поддршка на СВР Охрид. Има потреба, дали тоа е главното или финално решение што треба да се направи, не сум баш сигурен. Сметам дека јас, ние како наставен кадар или како образован кадар, треба повеќе да обрниме врз педагошкото внимание врз учениците, за да не дозволуваме да се случува. Со тој проект, како што кажа Перчо, безбедностни училишта, се повеќе треба да има и училишната заедница работа или ученичка заедница, каде што председателот или онај кој е носител ќе биде запознаен со таквите случаи. Јас колку што работам во изминатиот период 8 години во гимназијата, немаме поголем проблем или вакво случување од ваков размер или да има некоја масовна тепачка, не се случило. И некако како да ги заборавив таквите проблеми, а не беше случај во... Јас кога бев средношколец имаше многу повеќе такви случаи, што значи е направен еден чекор напред таму. По изјавата на директор на училиштето, разбрав дека станува збор за примерен ученик и одличен ученик, што значи дека има потреба од повеќе од воспитната програма да се реализира многу повеќе. Така, сам ние споменавте чуварска служба, а тоа би ми било да речеме следно прашање. Кажете ни, што мислите вие за тоа обезбедување во училиштата? Одамна имаше една таква идеја, меѓутоа тоа како да се заборави. Многу често се зборуваше дека треба да има обезбедување во училиштата додека се учениците таму, за да се спречи тоа насилство, носење пиштоли, оружје. Мислам, тоа е стварно страшно. Божиновски вие. Треба да се размисли на таа тема и е добро затоа што ево гледаме дека веќе се случуваат такви настани. Сигурно дека ќе има позитивен ефект. Водејќи се од останатите училишта низ републиката, ние имаме може да забележиме дека каде има обезбедување. Тоа обезбедување го има, меѓутоа тоа треба да го реши самата општина во склоп нели на Министерството на образование, да ја види таа законска регулатива како треба да се обезбеди. Ние на неколку пати во училиштето во однос на тие посериозни да речам периоди во годината како нова година нели сме ангажирале лица за да се избегнат ето такви настани. Знаеме, так, новогодишни средства пиротехнички, да, па за да не се направи некаков поголем инцидент. Меѓутоа, тоа било само извесен период, само во одредени термини. Добро е, познавајќи ги другите училишта, дека тој начин функционира. Да. Значи, не може да се влезе без идентификација кој си, како си, што си. Да, добро се сеќавам, тоа беше уште и пред 4, 5 или не знам колку години, полагајки приправнички испит во Скопје, нели во гимназијата. Без разлика дали тие те гледаат како професор, меѓутоа мора да се идентификуваш. Така. Доаѓа лице кое што ќе те преземе и ќе те однеси до таму каде што треба да одиш. Така. Треба да се размислува на тоа. Ако не може, нели, ето тоа финансиски да се случи, тогаш се наставниците тука со неговите ресурси. Ако наставниците совесно се извршуваат својата работа, дежурствата, она што треба да го направат, нели, по ученичките ходници за време на одморот, мислам дека тие проблеми ќе се намалат. Ако ние си ја сватиме посериозно работата, ако ние бидеме сериозни наставници, верувајте, учениците ќе бидат сериозни и ваквите настани нема да се случуваат. Ќе се минуваме. Николски, вие подносно тоа прашање околу обезбедување во училиштата. Како што кажав, да, проектот и понатаму трае, односно ќе се реализира од септември месец. За средствата се обезбедени 1 милион денари од општината за реализирање на таков на обезбедување. Има потреба, рековме, да. Но најповеќе јас би одел на таа воспитна програма или однос на професорите врз учениците, за да не се случуваат такви немили настани.
Викам, ке се реализира и безбедни училишта, ке имаме од декември, и односно од септември некаде. Ова учебна година, следната фактички учебна година би бил септември. Нашиот разговор би го продолжила со тоа, што мислите, ете, каков е односот денес ученик, професор, ученик, наставник, и каков е односот родител, професор, колку често имате средби, па конфликти со родители, со ученици, ајде Божиновски вие. Учениците кои што имаат добар професор, како што реков, сериозен, активен, образовен, кој што работи на својот професионален развој, верувајте дека и учениците ќе бидат такви и ќе го следат примерот на наставникот. Односот ученик-професор треба да се гледа во триадата ученик-професор-родител, значи тоа е неизбежлива триада која што треба да ја заеднички да ја разгледуваме. Што значи тоа? Знаеме дека, ето, ако го земеме проблемот во семејството, наставникот треба да биде тој кој што ќе биде првиот, кој што нема да настапи онака како што настапил ученикот доколку има конфликт. Не треба да продолжи по оној принцип по кој што го направил ученикот. Ние сме тука да ги образуваме децата, меѓутоа и да ги воспитуваме. Тоа што значи, ако ги видиме тие предрасуди, ако ги видиме тие проблеми, ние треба да застанеме, тоа дете да го изолираме. Што значи, не да го изолираме од целата средина, туку на пример од училницата да се посветиме на тоа дете. Што значи? Да не се, обично децата во адолесценцијата, што не е карактеристично за студентите, многу сакаат повеќе тогаш да се докажат, тогаш да бидат надмени над едните деца, над другите деца. И тука настанува проблемот. Професорот треба да биде сталожен, прибран, што значи, и така ќе го постигне својот авторитет, за да може да влие на ученикот. Не сум имал конфликти со учениците, не се случило таков принцип, може би затоа што ето сум пристапил на тој начин како што треба да пристапам. Од една страна како наставник, од друга страна нели сепак може би и како пријател, меѓутоа редејќи една граница која што се знае линијата која е, разбирајќи ги нивните проблеми, разговарајќи со нив, иако не сакаат да кажат, треба да се поттикнат да кажат, мора да има соработка со родителите, значи почеста, дали таа ќе биде индивидуална соработка, дали ќе биде групна соработка, дали ќе биде соработка која што не мора да биде во склопот на училиштето, па ќе биде на различни други пригоди, свечености и настани, мора да има соработка. Да. Ако нема соработка, тогаш и конфликтот ученик-професор и конфликтот родител-професор ќе го има и ќе се продлабочува. Родителите често знаат да си ги одбранат децата и тоа е онај родителски инстинкт кој што, нели... Особено имаме последниве децени и порано точно, не било така. Што не било така, поинаку сме растели во таа средина, меѓутоа треба да знаеме дека сите сме на иста страна. Дека не сме на различна. Родителите дома да ги воспитуваат децата, а ние на училиште. Какви деца ќе образоваме, таа е сликата за нас. Затоа што ние го правиме обштеството, учениците се префрлени на нас. Тие повеќе времето го поминуваат во училиште, него што го поминуваат дома со родителите, точно, посебно во ова брзо време на живење и сите. Да, особено на таа возрастено школска. Да. Николиски, кој е вашето мислење? Каков е односот ученик-професор, ученик-наставник, па и релацијата родител-професор? Тука би кажал јас индивидуално, нормално како наставник и во гледиште што се случува и како класен раководител, од кога започнав и класен раководител сум. Индивидуално е тоа пристапот или корелацијата ученик-професор-родител. Дури и после родителските средби се направени сега да се отворени или да има средба со сите предметни наставници, родителите да дојдат и да прашат што се случува со нивниот ученик.
До сега не сум имал проблем со ни еден ученик. Тоа е, реков, гледањето на воспитната компонентна. Не дека нема ученици кои знаат да се однесуваат малце по-арогантно, но сепак тука педагошкото гледање ги го решава. Или и самата класна заедница разговара со тој ученик и така натаму. Другите колеги, професори, нормално и педагошката служба тука треба најповеќе да работи. Колку што сум запознаен дека ќе се отвора и ќе се работи на формирање на педагошки тимови, на според бројот на ученици во училиштето да има повеќе и педагози и психолози кои ќе работат најповеќе. Таа институција педагог во училиштето е малце ни е занемарена, која треба да биде... Да, е многу важна. Така, важна компонентна е најповеќе. Да, во однос на воспитувањето. Да. Тие треба да ги превземат таквите случаи, да имат повеќе време и таа институција да биде авторитетна кај самите ученици. Тоа е отприлика. Така, тоа е ваше мислење. Да. Ајде малку околу екстерното тестирање. Тоа е веќе укинато две години, чинам, или тоа ќе е трета година? Две години како е укинато екстерното тестирање. Ајде, Божиновски, кои се вашите гледишта во однос на тоа? Се олесни ли нешто процесот на учење, на образование, да речеме, во средните и во основните училишта на тој начин? Што мислите вие за тоа? Знаете како? Екстерното тестирање толку се крена таа прашина околу тоа надворешно тестирање, оценување на учениците и мора да биде и мора да се спроведува. Знаејќи дека се спроведува во сите европски образовни системи, екстерното тестирање е начин да се види докаде е образованието, докаде е знаењето на учениците, за да може да се поправат тие работи во однос на наставните програми, во однос на наставните планови, за да може да се реагира. Дали се олесна или не се олесна, најповеќе тоа го знаат наставниците, кои што го имаат зголемениот притисок од родителите, за да поминуваат учениците одлични со сите петки. Значи, тестирањето беше еден заштитен механизам за наставникот. Да не може да може да подарува оценки. Да биде објективен во неговото оценување. Што значи тоа? Да не се реализира, да нема ученици кои што сега ги гледаме повторно се враќа периодот на ученици одлични со сите петки. Ке речам, не дека тоа е може би вистинскиот модел на такво тестирање. Меѓутоа, мора да има такво тестирање и тоа беше начин за да се заштитат наставниците од притисокот кој што го има за оценки. Е, сега, дали е олеснато или не, реално, јас ке си тргнам од мојот предмет. Секога сум оценил објективно, не ни требало да биде, значи, таквиот начин на тестирање, контрол, значи, да, затоа што ние имаме посебни критериуми, стандарди за оценување по кои што треба, нели, изработени од Бирото за образование, по кои што треба да се водиме и сите тие треба да бидат идентични, дали е тоа гимназиско образование, средно стручно образование или уметничко образование. Меѓутоа, по заштитени наставници, тоа беше целосна слика предадена, дека наставниците биле во некаков терет, биле под некаков притисок, што апсолутно тоа не е така. Самиот притисок беше направен во училиштата. Самите наставници си го правеа тој притисок. Нивниот отпор, ние знаеме, секогаш кога ќе се направи каква и да било нова реформа, има одбивност. Има одбивност кон таа реформа, првично. Се направи обструкција во училиштата. Што значи? Не се уклучуваа компјутерите, не се преземаше системот како што треба, имаше грешки во прашањата, се разбира. Меѓутоа, прашањата беа составувани од наставниците. Значи, прво беше даден конкурс, прашања да се состават од наставниците, па тие прашања беа дадени од базата. На тестирањето, така. И
јас често пати тоа го споредувам со учениците. Ајде, реков, како е сега полесно? Да го отворам јас учебникот, каде што сакам, и ќе речам, ајде, оваа лекција од 300 страни учебник, или јас да те подготвам тебе на 30 прашања, 300, 400, каде така, што ти ги знаеш, и да одговориш. Е, така било вистина подобро. Ке речам, требаше да се извршат модификации, значи, но да го има. Но мора да го има, затоа што во сите европски образовни системи на го има. Реформа која е целта? Е, сега... Е по-добро образование. Точно. Абсолютно. Абсолютно дека е по-добро образование. Дали добивме со екстерното тестирање по-добро образование? Добивме заштитени наставници, каде што немаше притисок од различни страни. Имавме објективно оценување. По-објективно, веројатно. По-објективно. Дека има, затоа што и професорите се плаши. Затоа што внимава. Затоа што внимава професорите си. Имаше, се штите самите професори, ги добиваа оние оцени кои ги пишува. Каде е тука проблемот? Се заштитуваа самите професори. Реализацијата. Во нас. Зошто наставникот да биде соучесник во тоа? Значи, обструкцијата беше од самите наставници. Значи, нема потреба наставникот да оди во училница, нема потреба да кажува, нема потреба да му ги решава прашањата. Ти оди и без загрижени, точно, имаше и такви случаи. Каде е тука реакцијата? Не може така. Ако наставникот предавал во текот на целата година и го предавал материјалот, воопшто нема да се плаши. Мене воопшто не ми беше страв што ќе направат, слободно нека направат. Јас реков, што и да направите, јас ќе ви ја напишам објективната оценка. И на крајот немаше никакво плашење и немаше ниту еден казнет наставник. Немаше. Значи, па немаше. Немаше казнет наставник. Немаше казнет наставник. Казнети наставници. Ево, кажете еден пример, кој што е казнет наставник. Значи, во првата година имаше казнети професори, не се реализираше. На черниците, а иначе имаше казнети професори. Ајде, Николовски, вие што мислите за таа, за укинувањето? Целта на секоја една реформа која се воспоставува во образование треба да биде подигнување на квалитетот на нашето образование. 2015-та писа тестирањето, или ОЕЦД го спроведе тоа тестирање, покажува дека 50% од учениците, или две третини од учениците, ни се функционално неписмени. Тоа би го кажал дека е одив заемно и потребите на општеството и квалитетот на образование го прават, бидејќи и глобалното образование историски се развива после индустријските револуции. Така. Имаше период или транзицијскиот период кога после 90-ти години немаше потреба од буквално никаков кадар. Предходно ЕМУЦ училиштето беше многу конкурентно или имаше потреба од таков кадар. Све се префали на одење гимназиско образование, да се пролонгира нештото или учениците да се запишуваат подоцна на факултет, но што добивме? Дали добивме функционална младина, она што му е потребно на обштеството? Би се навратил на екстерното тестирање, да има потреба од екстерна евалуација или да се види докадени се наставните планови и програми, што се случува со нив, но да не биде конкретно на таков начин, со казнување и со наградување. Таа педагошка метода, јас колку што знам, е заборавена уште од 70-тите години, со казнување. Не е во ред да казнуваш некого за да стигнеш до одредено подобро ниво, него треба да изнајдиш начин како тоа да го направиш. Се укина екстерното тестирање, не дека ќе нема, ќе има, но со друга цел. Целта е, реков, подобро образование, а како една главна цел која се посочува, тоа е проблемот со наставните планови и програми, дали содействуваат со возраста на учениците или не. Тоа се прави како најблиска земја со кој се споредуваме, словенскиот образовен систем, кој исто нормално оди чекор до западноевропските образовни центри, каде што имаме на 3 години тестирање, и тоа се случува во основното образование. После трето одделение се тестираат учениците, оние кои сакаат доброволно, не се сите опфатени, на кои родителите ќе допуштат да бидат тие тестирани. Во 6 одделение се одредува предмет во годината по кој ќе бидат
тестирани, например, се тестира предметот историја и доколку во сите региони или по региони, во Охридско-Струшкиот регион само доаѓа слаба оцена да имаме по историја, тогаш имаме проблем со наставниот кадар таму. А ако имаме на цела Македонија слаба оцена... Програма би требало така. Проблемот е наставната програма не содействува и таа има потреба од реформирање. Така да, се слагам дека има потреба од екстерна евалуација, не на таков начин со казнување и со... И ќе ги плаши професорите и ќе се доведуваат до позиција тие да прегледуваат дали учениците точно одговарали или стигнуваат до оцената. Јас, ете, и како Перчо што кажа, немав таков проблем и посебно по историја, 300-200 прашања учениците, многу повисоки оцени добиваа отколку јас што пишував оцени. Така. Значи, немаше оцена, двојка све беше над значи, три. Знае. Знае така. Она што го бараше на таков начин и плюс поставувањето така. На таков тип на прашања. Е фактографија. Не доведува до подобрување на нивната критичка свест. А целта на нашиот образовен систем, како главна цел, е кревање на или подигнување на критичката свест кај младите така. Или кај учениците. Самите ја споменавте наставната програма, ајде, можеби колку често се случува да имате грешки, да пронајдете, не да имате, тоа не е ваша вина. Зборуваме колку често се случува во учебниците да има грешки. Ние медиумите честопати добиваме информации од родители кои критикуваат дека и учебниците не содействуваат на возраста на учениците, но и дека има натре катастрофални грешки. Колку често се случувате? Ви се случило ли да видите нешто што не е во ред и што не треба да го има во учебниците? Или во програмата наставна? Видите, во однос на учебниците и во однос на наставната програма работат институции како Биро за развојно образование, да. Педагошка служба, Министерство за образование, објавуваат конкурси, се јавуваат рецензенти, се јавуваат автори, се јавуваат универзитетски професори и малку е неблагодарно да се коментира во однос на таа насока. Можам да кажам за учебникот по македонски јазик и литература и да искажам целосна пофалба за колегите македонисти, лингвисти, кои што го пишувале и оние професори од литература, учебникот по македонски јазик и литература за гимназијско образование, значи тие се универзитетски професори кои што се докажани во својата фела. Не дека нема грешки, има, меѓутоа грешките не се секогаш од... правописен, да речам, карактер, може да бидат и од технички. Има. Затоа ние наставниците сме тука да реагираме на тие грешки, да се направат измени во тие учебници, каде што има, знаеме дека науката оди напред и мора да реагираме. Затоа има ново издание, изменето издание и тука треба да се реагира. Сум пронашол грешки во однос на учебникот, учебникот е едно помагало кое што ние не треба да се држиме строго до него и треба да реагираме на тие грешки. Меѓутоа, кардинални грешки кои што се случувале или сум ги пронашол, ги нема барем во учебниците за средно гимназиско образование. Во учебниците за средно стручно образование може да се најдат грешки. Се реагираме како наставници, меѓутоа, проблемот е каде се тие учебници кои што нели, ако имаше грешки, беа пронајдени грешките. Зошто се уште не се дистрибуирани до училиштата? Две учебни години се веќе почнати, а таквите пронајдени грешки се уште ги нема. Наставниците работат по некои си препораки кои што му ги дало Министерството. Не можете вие да менувате наставна програма или наставен план во почеток на година, односно на 20 октомври. Да ги повикувате наставниците во Скопје и тогаш да им пренесете дека се реформирала програмата. А знаеме дека тематските годишните планови значи, се даваат на почетокот на учебната година, веќе од 1 септември треба да се почне со настава. Поминало одобрувањето од Советот на Обштина, од Министерството образование, од сите релевантни институции. Значи, има грешки, меѓутоа, грешките се поголеми во оние каде што сега, ајде каде се тие грешки?
ги нема. Не можете на наставник, тоа пак ќе речам вие, менување на наставна програма во текот на годината. Ево, оваа година, значи, во средното стручно образование, наставниците во прва година, одредени, значи, наставни предмети, им се сменаа во октомври. Не може така. Наставниците почнале да предаваат нешто. Дали ќе биде тоа модуларно, дали ќе биде, не знам какво, наставно планирање. Не може во текот на годината. И не може наставникот реално ништо да смени. Кога веќе тоа е подпишано од Министерот за образование, и обуките, и се е залудно. Гледаме само што побрзо да го средиме и да го надополниме тоа за учениците да не изгубат. Беа критикувани некои работи и во ред е да се критикуваат и имаше грешки, апсолутно се согласувам и затоа се случија тие работи кои што се случија, меѓутоа не гледам корекција на тие грешки. Апсолутно. Гледам уште многу повеќе полоши работи. Николевски, ваш стаб, односно ово прашање, односно наставните програми, грешки во учебниците? Наставните планови програми, нормално јас како професор по историја или наставник по историја, можам да говорам за предметот историја. Во целост не сум сретнал грешка, нормално би имала ете правописна грешка или некоја година што се поправа, не е тоа никаков проблем. По однос на наставната планови програми, добро е да има повеќе вклученост во изработката на таа сама наставен план и програма, да има вклученост на наставниот кадар. Кажа Перчо дека оние кои ги изработуваат учебниците се професори на факултет, универзитетски професори, но не можат тие да знаат што публиката во средно образование или учениците во средно образование и каква потреба имаат тие и до кој ниво се стигнати, каква потреба имаат во основното образование и професори на факултет да пишуваат учебници за основно образование. Работев и на еден проект, анализа на административно-техничките обврски на наставниот кадар во Македонија, каде што дојдовме до преиспитаниците или професорите, кажаа дека премногу треба да се држи стрикно до наставниот план и програма и бараат многу повеќе слобода да има, бидејќи сега имаме многу повеќе извори и достапно повеќе информации. Со тие информации ние стигнуваме до таа критичка мисла кај учениците, посебно по предметот историја, кога работиме за национална историја, свесни сме дека има извори кои кажуваат дека има некоја друга вистина која се кажува и тоа треба да биде преточено пред децата и со тоа да бидат тие запознаени, да го увидат и со тоа да си дојдат до својата вистина. Како професор нормално не смеам или не смееме да му наметнуваме мислење на учениците, него треба да му посочуваме само веродостојни извори кои се. Реков за грешките во учебниците, тоа се минорни или се правописни. Не коментирам за нешто што не сум го видел или не сум го слушнал директно. Имаше посочување одредени песни за основно образование или од прво до петто одделение имаше некои грешки кои... Да, повеќе, покрупни грешки. Така и се надевам дека ќе бидат изменети. Се менува, колку што знам, и законот за учебниците ќе се менува и тоа во издавање. Се сложувам дека не треба да се променува наставната програма, ако јас сум се запишал во средно гимназиско образование, обштествена струка, сум ги одбрал тие предмети да ги учам според таа наставна програма и треба да оставиме да се развие тоа дете. Со Кембридж системот, ете, и тоа беше еден од проблемите предходно кои се наведуваше, да, така. Реагира, но сега е лошо доколку му го промениш на учениците, до петто одделение учат, например, Кембридж метода и сега да му е промениш, тука доаѓаме до конфликт. За Кембридж методата би спомнал дека не беше онака правилно како што треба или хардверски ние училишните сгради не ни беа приготвени за да се реализира таква метода или не бевме стигнати до тоа ниво и тоа треба да се прати. Не сме најверојатно стигнати до или способни да направиме еден голем рез или голема промена во образовниот систем и да излеземе од ова
или ова црвено светло кое ни е запалено да реагираме, бидејќи образованието, знаете, е потикнување на целото наше општество, социјалното раздвижување, економското и така натаму. Така. Ви благодарам на двајцата. Сега ќе погледнеме една анкета. Што мислат охриѓани за функцијата професор? Колку денес професорите се на ниво на својата задача? А претходно реклами. Еден професор чекаше во поврху да му заврши часот, доди на нива бавча да копат, патлиджани да садит. Не е ведушо, има да седиш до 12 на полнок, ке ти дам плата добра. Зашо од овие професори и од воспитачките во градинка зависит и днината на државата. Овде ка со овие приватни универзитети, фон, мон и сите други живи направи по Тетово и Гостивар, тоа само штампа и не дипломи. Јас сум учел во државен универзитет, кај шо професор ми бил прв пријател и комшија и све, не, ако не знаеш, не можеш да поминеш. Професорот може да ти помогне да научиш, и асистентот и сите други. Меѓутоа, ако од почеток не бидеш воведен во тоа, од основно образование, домашно воспитание, од таа држава немаш ти кадри како што треба. Квалитетот на настава сигурно со сиве работи што се кажува, така и со извештаеве, сигурно е доста паднат. Тоа, мислам, очигледно е, без да... Поразителни бројки имаме на неопределно. Поразителни бројки, да. Апелатни писмени, младината. Кој е виновен тоа? Сите помалци, обшеството најпеќе. Начинот на размислување, посебно кај нашиот народ, така тоа е главното, да. Главно, мислам, најголема причина е општеството. Дали има професор еден, кажи ми, во Македонија што правилно работи? И да знае, не работи. Се со подгупување, со вујко, тетин, браќет, од власта некој, само тоа е. Па јас мислам децата, професорите правилно ги советуваат, но за оценките не се правилно према сите. Било и ќе биде, ја отко памта, да ти мора некој да, некоја оценка да ја крените или да му ја урните така. И ја пак мислам да ќе биде по-добро, ако настапат законите за сите еднакво да биде, а не само за некого, да биде двака некого инаку. Ете така, тоа беше мислењето на граѓаните, а сега ние продолжуваме со прашања во нашата емисија. Божиновски, вие ден на ваша пресконференција кажавте дека со баребалансот на буџетот дека се скратиле средства во образованието, во однос на изградба на училишта, во однос на спортски објекти и така натаму. Ајде нешто околу ова. Во однос на таа тема, да, имав пресконференција на која што имах можност да кажам во однос на ребалансот на буџетот и во однос на сите теми кои што биле поврзани со образование до сега. Сум имал пресконференција на кои што бил изнесен тој проблем. Реално, освен окинување, скратување на програми, на проекти, ништо друго не се виде. Што значи тоа? Два пати, и во 2017-тата, и во 2018-тата година, се дозволи скратување на буџет. Што значи тоа? Ке тргнаме во студентските домови. Ако во 2017-тата 55 милиони денари биле скратени во однос на онај предвиден буџет за изградба на студентски домови, 170 милиони денари биле скратени во однос на онај буџет кој што бил предвиден. Што значи две години? Тоа значи дека штом правиш ребаланс, не го правиш
не си го искористил доволно буџетот, средствата кои што се наменети за тоа и ги пренаменуваш. И реално да видиме, ние ниту видовме некаква реконструкција на студентски дом, никаква изградба на студентски дом или студентски град. Најстрашното, не видовме никаква реконструкција на ниедно училиште, на никакви санитарни јазли, изградба на нови училишта, напротив, само укинување и само скратување на оние проекти кои што беа презентирани и, верувајте, само требаше да се продолжат, да се реализират. И во општината имаше средства во буџетот, и во владата имаше средства за буџетот. Меѓутоа, реално гледаме дека тие средства се пренаменија во други насоки, сфери, и со тоа можеме да кажеме дека образованието воопшто не е во главен или прв интерес во овие изминати две години. Во однос на таа пресконференција, да, точно беа скратени, 40 милиони денари помалку на Универзитетот за информатички технологии, да, ке кажувам само за Охрид, и што значи тоа? Никакво напред предвижување, ниту во наставните програми, ниту во инфраструктурата, се укинеа дел, значи ниту во ништо. Значи, кога сме веќе като и универзитет, што се случи со Академијата за филм? Охрид беше филмски театар, значи, се скрати нештото по кое што требаше да биде Охрид. Работевме со прашката, значи, Академија, ФАМУ Академија. Се скратија наставни образовни струки, наставни профили кои што треба да се образуваат. Зошто? Наставниците на универзитетот неколку месеци не добиваат парични средства плата, се скратија на дворешните, вондревните професори, студентите не следат настава веќе еден известен период. Јас ова повикав, ги повикав и Министерството за образование, повикав и раководителот на институтот. Па нека проверат и дали е со соодветно образование, дали ги исполнува условите да бидеш на раководна функција. Истото како што е и со раководителите на основните и средните училишта, веде директори. Што значи тоа? Вечна должност? Не, се знае до кога можеш да бидеш вршител на должност. Так. До кога? До кога ќе ги положат испитите? Па се надевам дека тие не се најдобрите кадри од тоа училиште, па и вечно да бидат. Па се правеа измени, па се за да може да го положат испитот за директор. И ден денес ние знаеме училиште и во основните и средните во Охрид се уште имаме вршители на должност. Тоа што значи? Дека не си ја сработиле работа за она изминат период од 6 месеци. Ако ја сработиле како што треба, тогаш ќе си биле назначени. Тоа е јасно многу и нема многу да прецизирам, затоа што веќе го имаме кажано тоа. Скратени се во однос на сите сфери, во однос на буџетот и во двете години, 2017-та и 2018-та, што значи дека нема никакво подобрување на тоа. И ќе речам, се беше тоа само шарени лаги. Беше изигрување на средношколците, беше изигрување на наставниците, беше изигран наставничкиот пленум, беше изигран средношколскиот пленум и сите тие се остана само на шарени лаги, а ништо на реализација. Никаква инфраструктура, ништо не е направено во однос на охридските и во однос на државно ниво училиштата. Нека се каже еден проект кој што е направен. Зошто се скрати реконструкцијата, проектот за реконструкција на кровот во гимназијата? Зошто се скратија тие средства? Ете, Николевски рече, да ке набројала. Ајде да слушнеме што е направено. Испадна дека овој буџет планиран за 2019, дека е најмал буџет, а испаѓа дека е според моите бројки буџетот за образование 1 милијарда поголем од буџетот од 2018 година. Или предходно буџетот беше 25 милиарди, а сега нешто е повеќе од 26 милиарди. 14.4 милиарди денари за општините или 770 милиони денари поголем. 414 милиони денари ќе се вложуваат за изградба на спортски сали во основните и средните училишта. Капитални инвестиции кои ќе се реализираат во 2019 година.
не би сакал да се навраќам и стално го кажувам тоа дека за мене кажување на недостатоците на претходното владење не би сакал повеќе да го напоменувам, но доколку имаме кров се уште со азбестни табли, тоа е, значи, примарните услови во образование кај нас не беа реализирани или 11 години ништо не се направи по однос на тоа. Бидејќи капиталните инвестиции во образованието одат преку Министерството за образование и Министерството за финансии. Промена на кровна конструкција ќе има во училиштето Ванчо Питошевски, тоа е со азбестен кров. Ќе има промена на кровна конструкција и со азбестен кров во Оемуц или Свети Наум Охридски. Изградба на училишна спортска сала, која веќе е започната да се гради, добиено е одобрение, одобрени се и средства за изградба на таа спортска сала, замена на дворешна столарија, реконструкција на подови, како што кажа Перчот, тоа е за гимназијата Свети Климент Охридски, бидејќи се скратиле буџетот, овде мене не ми кажува така, дека ќе се реализира и санација на покривот, Во средното училиште, бидејќи тоа го знам, сега сум таму и вистина е најголи проблем. Сега, ако ви прокапува кровот, вие не можете да реализирате други барања на наставниот кадар, кога основните инфраструктурни проблеми не ви се решени. За основните училишта исто и програмата, исто и таму има и промена на реков на азбестните кровови, кои се знаете колку е штетно тоа за самите ученици. И тоа е еден горлив проблем. Во 2019-та ќе се реализира? Да, во 2019-та ќе се реализира. И се обезбедени средства, бидејќи знаете дека и обштината и задолжувањето на обштината со помош и финансирање на владата на Република Македонија ќе се одблокира буџетот на обштината или финансиите. Ке имаме изградба на училишна спортска сала во Ванчо Николески, во промена на кров во Пештани, во Елшани, во Лескајца, во Христо Узунов, замена на надворешна столарија во Христо Узунов. Тоа е за вратите, прозорците, бидејќи до економското во близина, не викам дека нема потреба од изградба на спортски терен, но делот од таа страна на економското училиште се столаријата на дворешна е во прелоша ситуација или не е промената од кога е изградена. Има и еден изградба на регионален центар за обука на наставен кадар, тоа е многу убаво и како развојна за туризмот. Како се градело тоа? Во Трпејца, во склоп на основното училиште Светонаум Охридски, тоа е во соработка со Министерството за образование, повторувам, не е во соработка со општината. Така. И нормално тековното одржување и реконструкција на подови имаме и во гимназијата и така натаму. Друго нешто што кажавте потполно различни податоци. Да. Кажавте потполно различни податоци и цело време слушавме ке. Веќе цело започна ке. Да има изградба. Само ке напоменам. Изградбата на Регионалниот центар за обука за наставен кадар во соработка со МОН во Трпејца е најавен во 2017 година. Сега сме 2019-та. Нема никаква изградба. Добро, ама изградбата на Младинскиот културен центар го немаме никаде. За да кажувате изградбата на спортските сали во УКО Чорацин, Радојца Новиќ, Чово Братство, Единство, Ванчо Николески, Лескоец, Оуто, Ванчо Питошевски, јас учам во тоа училиште, ево, работам во тоа училиште, па не се уште јас. Добро, ама отворивте и спортска академија. Каде е таа? Или се отвори спортска академија, значи, без да го имате основното средство за функционирање на таа спортска академија. Без спортска сала. Како ќе функционира нешто? Можам само без да одговорам. Во однос на таа спортска академија, ниту една училишна сала не ги исполнува критериумите кои што ги бара Ракометната федерација и Кошаркарската федерација. Што значи тоа? Нивниот тренинг не може да се одвива во училишна сала. Нивниот тренинг мораше да се одвива во спортскиот рекреативен центар Билјанини Извори. Затоа што ти имаат посебен тренижен процес. Нивната практична настава, нивниот тренинг
не е апсолутно ист со онај час по физичко образование. Воопшто. Затоа се направија тие, се донесе тој проект, се реализираат тие паралелки. Кошарка, ракомет, фудбал. Сега имаме само фудбал. Зошто? Зошто не се продолжи тој континуитет да можат учениците да се образуваат? Па да се изгради и ето и нова сала. Пак ќе речам. Критериумите кои што ги бара секоја ракомет, мислам секоја федерација, дали е ракометна, кошаркарска, фудбалска, бара поинакви стандарди професионални и тие стандарди ги исполнува само спортскиот рекреативен центар. Добре, зошто ја добивме ние спортската академија? Ја добивме затоа што сме во најголема близина на спортскиот рекреативен центар и затоа што во склопот на училиштето имаме ученички дом. И треба да сме горди како град. Апсолутно, и треба да го надградуваме тоа, независно во кое училиште ќе биде. Затоа ја добивме токму ние во тоа и се боревме да ја добиеме таа спортска академија. И терените на Вештачка треба, терените на спортскиот рекреативен центар се токму тука и затоа учениците седат. Све во ред, но затоа ми е бесплатно ученичкото образование. Примарните услови и на тие ученици, за работа, значи седат во ученичкиот дом и им е се во склопот, нели им покрива Министерството за образование. Е сега, покрива. Каде се тие блок дотации кои што беа ветувани? Јасно го добро се сеќавам на една трибина која што имавте во Ривиера и многу со чест и со гордо сега ги гледам колегите кои што присуствуваа таму и дури им велам и им префрлувам. Каде е тој обезбеден буџет од општината што секој училиште ќе го имаше од 1 до 2 милиони денари да може само тоа да работи на тие проекти? Предходната година 1 милион блок дотација беше донесена молчат, во... молчат, така е. Треба да се засрамат за тоа што присуствуваа на нешто кое што беше ветувано, а не е исполнето. Јас ви кажувам, се исполнува. Да, како ке влада, секогаш тоа го имаме, како ке владата го имаме и како ке локална самоуправа. Уваме, не го ви кажувам дека започнува изградбата на спортска сала во Имуц, започнува промената на крововите кои се со азбест. Не сакам да настапувам како политички, аз тука сум дојден како професор. Нели требаше во 2017-та да започнат тие работи? Се извинувам. Значи, требаше да започнат во 2017-та година. Да, каде се тие проекти? Нормално има... Каде се реформите во наставните планови и во наставните програми? Вака се, јас сум тука дојден, значи, прво, ја немаме првенствено, ако дозволи се да промена на наставни планови, наставни програми. Ја имавме може таа да тема. Зборувам сега работиме ние со таа тема. Може зошто да сега избегнувате од тие теми? Па бевте најголеми борци во тие шарени револуционери за да се спроведе таа промена. Па не може сега да ги избегнувате тие работи. Ама да не дојдеме до таква дебата. Зошто молчите сега ве нема 3 месеци кога наставниците не зедоа плата? Кажете. Може да дојдам да зборувам, да. Зошто наставниците 3 месеци немаа плата во образовните институции? Зошто се молчеше со тоа? Дали тоа беше ветувањето кое што ги запамтувам јас? Не можете да ги одговорите, имате премногу несериализирани факти се вие, само кажувате на ке. Настапување нема потреба, ви кажав, јас сум тука дојден првенствено, не сум представник и на политичка партија. Апсолутно. Дојден како професор. Темата е образование и сум за цел за развој на образованието. Првин ќе ти почнам од првото прашање или она кој го запамтив јас. Каде се промените на наставните планови и програми, ќе се реализираат од септември. Зошто ке? Тоа во македонски јазик е едно време. Ама не ме прекинува. Па дај видете во сегашно време, значи. Дај видете во реалноста. Зошто ке? Како во тек? Во тек е измената на наставните планови и програми. Па не ли не чинеа наставните планови и програми? Па се изменува. Па сега две години спроведувате. Зошто ги подценувате учениците? Зошто не ги подценувате? Никого, ја подценувате сега. Нашата да не дојдеме, младина. Не сакам до таква дебата. Дојдеме, ве молам, значи, да можат... се натрекуваме и ако може видете, да одговараме. Да ставим, нека одговори да слушаме. Наставните планови и програми. Така. Не може, ако не ви одговара, сега да е така. Па ги ветувавте тие работи на сега, и сега не ви одговара. Не сакам да се надвикуваме. Ајде. Може Николиски да ги одговорите за ете за наставните да, програми. За наставните планови програми и за платите ќе одговорам. Све не е проблем тоа и не е така како што кажува дека ние не викам ние, тоест владата е ке влада,
него наставните планови програми не е лесно да ги промениш. Не е така едноставно да дојдеш и да пресечиш. И самиот тој кажа дека во октомври месец не се променува наставен план и програма, или сега сме февруари, во февруари да се промени наставната план и програма. Него од септември ќе се променува, ќе има промени во оценувањето, до 6 деление нема да се оценува, ќе се намалуваат предметите во основното образование, бидејќи по 14 предмети имат во основно образование, невозможно да се сите тие часови да се реализираат. За платите, реков, доцнењето на платите се случи само изминативе пред 3 месеци, а иначе кога дојде новата власт и новата локална самоуправа, во Охрид платите беа исплатени до 15-ти во месецот, она е законска обврска која е според законот за исплата на плати, според колективниот договор потпишан, треба платите да се исплакат до 10-ти во месецот. Проблемот со исплата на плати беше со секретарите, и тоа излезе во јавноста и се кажа дека тие според нивното гледање имаат потреба од зголемување на нивните средства, бидејќи ако не се според законот за административци, и според тој колективен договор му е намален бодот, тие имаат право да одат според тој колективен договор, што значи тие имаат некаква законска основа и тоа дополнително ќе се истражува и ќе се докажува. Предходно плата земавме на 19-ти на 20-ти, и многу задоцнуваше. Други прашања кои имаше за тоа ке изградба на училишна спортска сала во Емуц е веќе започната. Кровните конструкции ќе се променуваат. Подовите ќе се променуваат. 2 милиони блок дотација има за реконструкција на подови. Ќе се промени и кровот, или ќе се санира кровот на гимназијата, или оние оловни кругови кои ги имат и од таму прокиснува и прави голем проблем. Да, велите дека тоа се ги така на таму, 2019-та, да. Оваа година. Јас не можам ни да зборувам, ни пак и сум представник на некаква образовна комисија која е од владеачката структура. Јас сум како активист, како вработен во образованието кое може да говори што так било подобро, а така. Што е сега подобро, а што било и како било предходно. Да. И бев активен, нормално е, и во наставничкиот пленум бев активен. Да, па затоа и тоа е еснавска фела, каде што си коментира слободно, секој ден може да кажува, така. Пленум, самиот збор пленум, да, представува, да, пленарна седница, секој ден може да се изложи, нема што тука тоа да биде и да биде нашата лош. Дебата, вие си имате јас како општо образовно, како општо образовно. Треба да има дебата, треба да има разговор, треба да има такви трибини. Нормално, ама конструктивен, кој не ми се бендица или не ми се допаѓа надвикувањето, ке шарени лаги и така натаму, нема потреба. Работев и ви кажав на самата наставничка предлук. Професија да гласот така. Добро, ама парламентарно треба да се однесуваме и во училницата, да ги оставаме и учениците да се искажат, бидејќи некои имаат проблем или не проблем. Нивниот начин на изразување е да го почекаш малце, да го оставиш малце, да се изрази. Имав и истражување, ви кажав, со административно-технички обврски. Како наставник по историја, јас не можам да влијам или повеќе поголем придонес обштествен во образованието да дадам, сем во административните обврски. Така. На наставниот кадар. Тоа е и како еден проблем кој ете не го напоменавме денес. Тука е предлог имаме за намалување, т.е. на наставните планови програми повеќе да бидат вклучени, наставниците, тематските планови и програми да ги изработува Бирото со развој, дневните подготовки да не се во крута форма според која треба ние да се држиме, него да со соработка со оние кои го издават учебникот тоа да го прават. Додатната и дополнителната настава која е во образованието, таа да се сведува на не може до 15 септември треба да дадеме ние програма додатна и дополнителна, а не знаеме кои ученици во одделението или во класот имаат потреба од додатна и дополнителна и на која материја ќе имаат потреба од реализација, тоа да не биде задолжително или промена директно на членот. И да не одам понатаму, нели имавме и прашање за тоа за. Да.
Ајде, напишува, ако може, околу проблемите со бесплатниот превоз, перчо вие и ова го кажавте во јавност, ајде, уште накусо се решили тој проблем или каква е состојбата со бесплатниот превоз на учениците? Накусо да го фатим ова прашање, мора да продолжиме со прашање од граѓаните. Знаеки дека учениците според законот за средно основно образование треба да имаат бесплатен училишен превоз. Оваа година се случија неколку проблеми во однос на бесплатниот превоз. Не велам дека предходни години не се случувале, се случувале, значи во однос на тендерите, во однос на јавните набавки. Не треба да се експериментира точно така, треба да се гледа проблемот системски, систематски, последователно, значи да се разгледуваат. Учениците има проблем со бесплатниот превоз. Еден месец во на почетокот на учебната година не се превезува, значи немаше училишен превоз. Понатам, па после се направи таа една законска регулатива да нема училишен автобус кој што ќе ги носи учениците, туку учениците да се превезуваат со постоечките линии меѓуградски кои што ги имаат. И тука настана проблем и тој проблем се уште трае, што значи ако училишниот превоз доаѓаше, нели, точно половина час пред, нели, наставата, па да бидат тие 10-15 на минути навреме, сега се случува учениците да се возат во тие линии каде што ги има и или ќе бидат многу порано или на првиот час ќе доцнат. Имам такви ученици, најповеќе се од руралните средини, да речам, од подалечените населени места, и често не стигнуваат на првиот час ради тој превоз. И реагираат и родителите, и учениците, наставниците апсолутно се лутат зошто тие ученици не доаѓаат на првиот час. Треба да се изнајде решение околу тој превоз училишен. Навистина имаме многу проблеми во образованието и мислам дека крајно време е да почне да се решава тие проблеми заеднички со сите. Ако не седниме да ги решиме тие проблеми, само ќе се напластуваат, само се создаваат и нема да одиме во подобра насока. Целта ни се учениците и целта ни е образованието и квалитетно образование. Така. Николиски, вие поднос на бесплатниот. Така, кратко за тоа би реферирал. И тоа е, ете, од предходната власт реформа, која е за бесплатен превоз за учениците, која повторно во начинот на реализација потврвува или направија преголеми долгови на училиштата. Пола милион евра ми се чини долната гимназија во Битола, го знам како податок, е задолжена поради училишниот превоз, токму поради училишни линии, воведување, зголемување на цените на превозниците. Ако чини, например, до Охрид Лесковец 50 денари, тие наплакаат 200 денари, го наплакаат тоа. Такви тендери се поминувани. Така, тоа направи преголем долг. Или финансиите во образование заминаја на погрешна насока. А ако знаете, ете, најдемократската земја или најлибералната земја, Соединетите Американски држави, училишниот превоз е брендиран од државата. Јас тоа би го предложил, ете, би го предложил општината да си има свој возила, вработени шофери кои ќе го изведуваат носењето на учениците, а не вака да има злоупотреби, да се одливаат средствата, бидејќи знаеме дека примери со цена. Знаеме дека средствата во образованието нормално се мали. За ако сакате квалитетно образование, првен платите на наставниот кадар треба да бидат повисоки, за да имаме конкурентност да стане самата професија наставник, да ги повикува најдобрите студенти во Македонија да се одлучат да работат во образование, бидејќи сега не му е желба да работи кога платата му е многу многу ниска. Реков, буџетот треба да расти и ке расти понатаму. За платите би кажал, од 2014 година се ветуваше секоја година 5% зголемување, но тоа зголемување го немаше.
тоа е не е зголемување на платите, тоа е уедначување на зголемените трошоци за живот, да, кои самото, да, време ги донесува. Така. Од 2014-та немавме и до 2017-та немавме уедначување на платите во образованието. Или тука задоцнивме, сега се случи 5% во 2018 година. Рачунајте, ако од 2014 до 2018 се зголемува за 5% платата, било. Да, е така. Да, би било тоа ќе стигневме так, сега до она просечна, да, плата од 500 евра. Така. И јас се надевам дека оваа влада ќе го направи тоа или како приоритет ќе му биде образованието, и ако сакаме да одиме напред понатаму, така, најбитна мура, алка е образованието. Така. Може би ние не сме, не продаваме индустријски производи, но продаваме во секоја една сфера човек кој ќе работи и ќе биде подобен за општеството. И затоа, така, треба да се вложи таму. Така. Само во однос на платите, извинете да кажам, од 2006 година, значи, имаме 67% покачување на највисоката плата. Да не влегуваме таму, имавме уедначување или влегување во нето на најниската плата. Факт, и себе молам, ги кажавте вие, да ги кажам и јас. Во однос на бројките. Точно кажи. Спомнавте просечна плата. Колку е просечната плата во Република Македонија и колку наставниците и колку наставници земаат под просечната плата? Дали е тоа случај сега? Ви кажав дека случувањето се проблемот од 2014. Дали приправниците земаат колку просечната плата или се изедначени со наставниците кои што? Зошто да има таква поделба? Промената на бруто нето плата ти ги доведува тие бројки. Ке изедначиме платата, почетничката плата со почетната плата на државата, на професорите, ниту еден наставник нема да има пониска плата од просечната плата. Ве прашувам, колку е просечната плата во Република Македонија и колку наставници земаат под просечна плата? Одговорете на прашањето. Во образование сме ги знаеме цените. До завршување на мандатот, заеднички треба да се бориме наставникот да биде на пиедестал, без разлика која ќе биде власта. Точно, наставникот треба да биде на пиедестал, професијата да не е деградирана, да не е омаловажена. Само сите заеднички наставници кога би постапиле, тогаш наставникот ќе се издигне на едно ниво. Да престанеме со популистички појави и побуди и најавувања, туку еднаш да си застанеме достоинствено како наставници и како професори. Самите да си се изградиме во ова општество, затоа што ко самите не се почитуваме, никој нема да не почитува. Така е. Ајде сега уште еднакво со неколку прашања од граѓаните. Првото прашање е, денес професорите ја деградираат професијата, критика е уствари, професор, ученици, без никакво... Ја деградираат професијата професор, ученици без никакво знаење добиваат високи оценки. Тоа го начнавме и го споменавте и сметате дека на тоа влијаеше многу. Велат, значи, со врски се пишуваат одлични ученици, поминуваат. До кога? Вака. Би сакале краток коментар, затоа што веќе зборувам, само е тебе краток коментар. Најгорлив проблем е нормално реалното оценување, не само кај нас и секаде во светот. Оценувањето не е на она посакувано ниво или нон-стоп може тоа да оди чекор понапред. Се оди во одредени земји да нема оценување во основното, во главно никаде, да се оди на онаја парола знаењето пред се, оценката не е мерило на вашето знаење. Ако одам со одговор на прашањето зошто е деградирана професијата наставник, нормално е она што се случуваше или експериментот кој беше правен предходно со тоа екстерно тестирање, инспекцијските служби кои доаѓаат тука дека професорите не работат ништо, на такво ниво бевме сведени ние дека не работиме ништо. И така дојдовме до гледање на граѓаните дека ние ништо не работиме, 4 часа денот работиме, на лето не работиме, на зима имаме една недела распуст, но тоа гледање не треба да биде како ние да сме во фабрика и на лента работиме 8 сати и тоа треба да го правиме. Не може тоа така да се гледа, реков треба да се гледа она ние што продуцираме. Еден ученик
да повлечеш, да работи и да го пронајдиш во неговата сфера е добро. Нормално и податоците од 2015-та кои произлегуваат и граѓаните го знаат тоа, од ОЕЦД или ПИСА тестирањето, дека 50% од учениците нени се не се изградуваат способности за да влијаат подосно и да бидат вистински чинители во општеството. Две третини се функционално неписмени. Што подразбира под тоа функционално неписмени? Потребата на општеството, она што го бара таа од таков кадар, ние го немаме. Дури 50% се зборува дека учениците се неписмени, мешаат латиница со кирилица, бидејќи повеќе се апишуваат. Тоа се вистина поразителни податоци. Така, тоа треба да се работи, корелацијата, да. Професор, ученик, родител, така. И треба да се запаси. Да се би напоменал, да родители, верувајте во наставниот кадар, тоа е вистинското нешто што треба да го направите, со барањето на оцени, во ваков мал град каде што сите комуницираме секој да, со секого. Да, секој со секого се знае, така. Имаме таков непотизам, се случува таков непотизам, но тој не е правилен. Не постигнува ништо, не постигнува за добро на детето. Така. Свесен сум јас дека ете има некои ученици гледаат и проблем во наставната програма, не сака да учи историја, не му е потребна историјата или така е гледа историјата. Кога прво ќе дојдат на училиште, јас ги прашувам зошто учиш историја? Зошто си тука? Ти си се запрашал? Тоа е најбитното прашање кое треба сите да го постават. И што прави родителот или онај кој ќе го прати да бара врска да добие оцена? Што добива со тоа? Зошто го прави? Дали верувањето дека неспособноста и лесно провлекување низ образованието доведува тој да доби одредено работно место, каде што сега веќе имаме се развива капитализмот и нормално приватните компании не сакаат ученик кој не работел, него нормално за нивниот бизнис да се развива потребен му е човек кој вистина ќе работи. Дуалното образование е новитет кој се спроведува во ЕМУЦ, веќе се спроведува со приватните компании. Евана тоа го прави, директно вработување, колку што знам дека ќе влезе и Витаминка, македонска компанија која ќе соработува со училиштата или ќе вложува во училиштата. Епа тоа е второто прашање кое што ни го испраќаат граѓаните, велат дека имаме пренатрупани наставни програми, а немаме пракса. Како што напоменав, глобалното образование настанува со индустријските револуции, со потребата на индустријата од квалификуван кадар. Ние имавме период и затоа е и ова лоша слика во образованието, лошо обштествено уредување или транзиционо, нормално ќе биде и образованието транзиционо. Нема потреба од квалификуван кадар, училиштата на кого ќе ги продуцираат кадрите, на кого ќе ги даваме ние? Ги дадовме на странство, заминаја во странство ученици. Тоа е проблемот кој верувам дека после 25 години капиталистичко обштествено уредување, веќе работите се средуваат и почнуваат вистинските вредности да се ценат. Дека не онек кој со врски поминувал, ќе дојди и ќе ти го земе работното место. И ќе биде успешен, така. Нема тоа да. Така види, или јас така верувам, така. Или тоа е моја надеж, така. Која ме останува овде да, да седам. Божиновски, вие што мислите? Водност на тоа прашање, да. Деградирани наставници, деградирани професија, таа е сликата која што се гради во кај граѓаните и се согласувам апсолутно со прашањето и држи место и држи вода, така е. Ако самите ние не си го изградиме тој авторитет на наставник, ако ние самите не си ги изградиме тие критериуми по кои што треба да оценуваме, мора да соработуваме со родителите, да, меѓутоа треба да им се каже на родителите и кога ученикот нема да знае. Факт е дека родителот не го прифаќа тоа најдобро. Секој собственото дете кога ќе му кажат, не го прифаќа тоа. Треба да се изнајде начинот да се поправи таа грешка. Ако толку заслужил, па дајте заеднички да постигнеме да ја крениме оценката. Да направиме уште нешто плюс во однос на тие активности. Често учениците ќе прашат, па зошто јас да учам?
Зошто да се трудам, зошто да ги читам лектирите, зошто да пишувам, тетратка да носам, кога на крајот и тој, и овај, и другиот ќе имаат иста оценка. Се борам, верувајте, цело време, да, цело време се борам со тоа и никогаш не застанувам за тоа. И велат како верувате, ќе се борите, велам јас. Ама вака е, ама било со пријатели, ама било со врски, ама било непотизам, било. Мора да се борите и да не се откажувате и никогаш да не подклекнувате под тие проблеми. Мора. Значи, факт е дека ќе се борите. Верувајте, знаењето, на тие пароли, знаењето е сила, знаењето е мог, доаѓа еден степен. Тешко е, ќе се поминат различни пребнежја, меѓутоа мора да се бориме со учениците, да ги натераме во однос на талентот, да им го најдиме ние талентот. Точно, не сите сакаат да изучуваат еден одретен предмет. Така. И не сите се спремни ученици во однос на тоа. И не им лежи, немаат афинитети, бидејќи не ги привлекува. И затоа е тоа насочено образование. Велиме, таму каде што си подобар, да бидеш. Тоа е токму тоа стручно образование и цело време насочуваме кон учениците. Одите кон стручното образование, одите кон техничкото образование. Тие струки сега се бараат во општеството. Доставеќе со тоа гимназиско образование, затоа што гледаме дека имаме пренатрупани кадри. Особено за Охрид. Охрид е град кој што живее од и за туризмот. И мора тоа да го сватиме сите. Ако сакаме туризам, ако сакаме задоволни гости, ако сакаме задоволни туристи, мора да имаме квалитетен, образовен кадар и задоволни и насмеани гости и само така ќе одиме напред во однос на таа тема. Така. Ви благодарам многу. Овде ќе мора да ја завршиме нашата дебатна емисија и ако остана некои прашања неодговорени, им се извинуваме на гледачите. Ви благодарам што бевте дел од емисијата Прашалник. Почитувани гледачи, верувам, успеавме да го задржаме вашето внимание. Прашалник, бидејќи е време за прашања. Довидување.